Бугати е марка која има само еден модел, но тој има толку верзии што е тешко да се следат. Затоа и кога пред некој месец мистериозно најавија нешто ново, јавноста веднаш започна со лицитирање што би можело да биде. Очекувано најмногу беа за тоа дека се работи за уште една скапа специјална изведба на Широн, но меѓу нив малубројни беа оние кои ја погодија суштината. А таа е дека, иако секој Бугати е наменет само за ултимативните во барањата, Широн Пур Спорт е малку повеќе. Изведен со идеја да им се допадне на оние кои сакаат да возат и уживаат во тоа, овој болид има преработена механика со полесни тркала и со пирачки од титаниум кои му ја намалуваат тежината за 19 килограми. За да се добие на динамиката и ослонувањето му е потврдо, а модификувана е и електрониката. Моторот е истиот, но тој сега се врти малку повеќе. Менувачот е рекалибриран и со скратени преносни односи, а изгледот изменет за унапредување на аеродинамиката, која се подобрува и со задниот спојлер од карбон широк 1,9 метри. Сето тоа резултираше со подобра еластичност и секако поголема цена. Таа е поставена на 3,2 милиони евра без давачки, а предвидено е производство само на 16 примероци. Првиот ќе биде испорачан пред крајот на годинава.